Статистички, македонските пензионери живеат подобро од многу во Европа. Според официјалните државни податоци, просечната старосна пензија во Македонија изнесува 13.800 денари или 224 евра. Ова е повеќе од пензијата што ја земаат пензионерите во некои земји членки на Европската Унија. Колку за илустрација, просечната пензија во Бугарија е 125 евра. Романските пензионери добиваат просечно 175 евра, а во Литванија 222. Блиску до нас се пензионерите во Естонија со 232 евра, а во Латвија пензијата е 304 евра. Според оваа пресметка, македонските пензионери и не стојат така лошо, но дали состојбата и реално е таква? Ја 9000 зем, другарче. Толку. Не бива ништо од пензија. Пензијата не ми е скапанство. Со овој приход не. Треба да е нешто покачетве, треба малку да има поголем стандард во народ. Со таа пензија никој не може да прекара со 10.000 или 12.000 денари. Абе, со овие пензии не се живее. Анџак не може да исплатиме на државата за вода, за струја, телефони. А што остане за нас? Ништо. Вода плаќам по 3 илјадарки, вода дојде. И што да правиме? А зимам по 11.000 пензии зимам, ништо повеќе. Ова е вака зашто конкретно на истокот пензионерите се со пензии помали од просечните. Овде примањата се движат од 9 до 11.000 денари. Дополнително на нив на грб им се семејствата на децата, зашто во добар дел нивните потомци или се невработени или се со минимални примања, недоволни за покривање на сите трошоци. Ова значи дека пензиите на просечен македонски пензионер се делат на многу страни, што нивната вредност ја прави помала и од најмалата во Европа. За разлика од кај нас, од пензија убаво се живее во Словенија, каде таа изнесува 1000 евра, во Италија 2300, во Австрија 2700, а во Луксембург просечната пензија е 4300 евра.